4,5 милиони денари се резервирани од републичкиот буџет за реконструкција на Штипската бања Кежовица, информира за Телевизија Стар пратеникот Никола Мицевски. Тоа се секако средства од централниот буџет, кои што добро би дошле како поддршка на локалната самоуправа и секако со реализација на тие средства ќе видат бенефит граѓаните на нашиот град. Проектот за реконструкција е во финална фаза, дополни директорот на јавното претпријатие ИСАР Трајче Здравков. Моментално работиме на обезбедувањето на останатите дозволи за да може да се комплетира целосната документација и тој проект во наредните месец-два да почне со некаква реализација. Списокот со проекти за современ и урбан Штип, локалните власти го надградуваат со следново. Едни од проектите кои што би сакал да ги издвоиме се нормално катните гаражи кои што ги предвидуваме во централното градско подрачје, продолжување на конзолите на река Отиња, можноста за шеталиште на улицата Ванчо Праќе, која што е една идеја која се провлекува со години наназад. Ова е еден од финансиските приливи од централниот буџет со кој, освен најавената реконструкција на Кежовица, изградени се повеќе сегменти од градскиот екстериер, меѓу кои и оградата долж коритото на реката Отиња.